Советот на млади на Обштина Штип е формиран во октомври 2009 година, меѓутоа со поголеми активности настапува некаде по 2014 година. Разговараме со председателот на Советот на млади на Обштина Штип, Сања Стефанова, со оглед на тоа што наша тема е иселувањето на младите и како тие да се зачуват или да останат во Македонија. Би запрашала кои активности како Совет на млади до сега ги имате преземено во врска, еве, токму на овој проблем, горчлив проблем за земјава? Токму така како што и веќе кажавте, невработеността представува проблемот кој што секогаш се истакнува на врвот на листата како една од најголемите причини зошто младите се иселуваат од државата. Ние како Совет на млади конкретно не можеме да преземеме драстични мерки кои што би го спречиле овој процес, но можеме да помогнеме во делот и работиме во делот за тоа како да ги мотивираме младите, како таа апатичност и дефиниција за младите дека се апатични да ја смениме и воедно да помогнеме во делот на неформалното образование кој што представува почеток на еден нов начин едукација и почеток на еден нов начин на действување. Па така во изминатиот период организиравме многобројни активности, имавме средби со сите институции во државата, како и меѓународни проекти надвор од државата, со кои што формиравме рамка за млади, каде што младите ќе можат да действуваат, ќе можат да работат и пред се ќе можат да ги остварат своите цели, своите желби овде во државата. Бидејќи ние како Совет на млади, кога говориме за проблеми за младите и невработеност на младите, говориме малку од подруг аспект. Еве јас лично сметам дека проблемот за иселување на младите не лежи само во невработеността или како бројка на младите кој што треба да се вработи во оваа држава, туку овде станува збор за еден аспект од квалитет на живот, колку младите трагаат по среќата во Република Македонија и дали младите имаат чувство на припадност во нашата земја. Кога зборуваме за квалитетот на животот, значи зборуваме за сите активности кои што една личност треба да ги извршува во општество. Овде секако станува може да спомне и работата, бидејќи најголем дел од нашето време поминуваме на нашето работно место, па така значи работата не треба да биде само едно обично вработување за еден млад човек или како плата што тој треба да земе на крајот на месецот, туку овде станува збор за можност каде што ние младите ќе треба да действуваме, ќе можеме да исполниме нашите идеи, да ја покажеме нашата креативност и на крајот на денот да дојдеме задоволни од сето тоа што сме го сработиле. Да се преземаат навистина многу мерки. Еве, се прави, има изградено и национална стратегија за млади 2016 до 2025 година. Меѓутоа, како да недостасуваат резултатите, како постојано да се зголемува бројот на младите кои се иселуваат од земјава. Токму да, како што веќе испомнав, апатичноста на младите е главниот проблем зошто овие стратегии, не само стратегијата за млади, туку сите мерки кои што во последните 10 години се превземени за млади. Имаме неводен сектор кој што работи на проблемите со иселувањето на младите, за невработеността на младите, но меѓутоа на сите овие активности најчесто остануваат само на клупа и остануваат во фиоките на донесувачите на одлуки за млади и сметам дека младите треба многу почесто да се вклучуваат како донесувачи на одлуки во процесот за креирање на стратегија за млади или во процесот на донесување на одлуки за млади, бидејќи токму и проблемите за нивното целување потекнуваат од самите млади. Доколку постои поголема комуникација помеѓу младите и соодветните институции, сметам дека многу полесно може да се најде соодветно решение на проблемот, бидејќи вработувањето или невработеността представува еден проблем, но никогаш младата личност не е прашана што е точно што недостасува на таа млада личност и зошто таа не бара работа, еве пример во нашава држава, туку бара работа некаде надвор од Македонија. Да, сето тоа е во ред, меѓутоа и покрај тоа што сето ова го потенцираме, колку младите се заинтересирани да се вклучат во тие општествени токови и едноставно да одлучуваат за својата иднина, со оглед на тоа што постојано зборуваме, а кога треба нешто да се преземе, младите ги нема. Баш поради тоа имаме и посебна стратегија за информирање на младите, бидејќи во претходниот период се погажа како проблем дека младите не се доволно информирани за сите овие активности што се превзимаат. Па еве имаме посебна стратегија за информирање на младите, за сите активности нас ние имаме отворен повик, не само како Совет на млади, туку сите активности што се одвиваат во полето на млади, за младите да се пријават и да се вклучат. Но за жал таа патичност која што постои веќе одреден период се уште постои и верувам дека младите повеќе гледаат
како нови процес со недоверба и уште на самиот почет го судуваат како дека нема да успе, но би сакала да ги мотивирам сите млади да се вклучат заедно во сите овие активности кои што се превземаат, бидејќи сепак за еден процес да заврши успешно треба и младите самите да бидат мотивирани за тоа да го сработат, да се вложат во тоа што го работат, за да видиме промени. Навистина промените нема да настанат доколку само како досега на документ креираме стратегија или на документ креираме активности, но во овој случај неизбежно е помошта од самите млади, неизбежно е нивното учество и нивната работа, како и нивното вложување во сето тоа што се работува, бидејќи верувам дека и проблемите ќе бидат многу полесно решени доколку младите гледаат со малку поголеми амбиции, со малку поголем ентузијазам кон сите овие случувања. Секако имаме проблеми во целата оваа работа, имаме недоволно можеби финанси, но овие процеси и овие работи не се работат за некој бенефит, туку се работат токму за нас, за да креираме некоја рамка за подобро општество и за подобро действување.